Претставници на ВМРО-ДПМНЕ денеска и утре ќе бидат дел од политичкото собрание кое што го организира Европската народна партија овдека во Брисел во рамките на Европскиот парламент, а денеска на маргините на политичкото собрание имав можност да остварам неколку билатерални средби со европратеници кои што се дел од нашите сестрински партии, меѓу кои и средбата со европратеникот Кукан, кој што е дел од тројката известувачи за Република Македонија во Европскиот парламент. Имав можност да ги запознаам соговорниците со сите оние неуспешни реформи кои што се случуваат во Република Македонија, во областа на економијата, во областа на здравството, за сите оние криминални тендери за иновации од минатото, за сите оние неуспешни, нереализирани ветувања на владата на СДСМ и Зоран Заев. Но она кое што најмногу ги загрижува моите соговорници, мене, но и граѓаните во Република Македонија, е фактот што Република Македонија повеќе не е правна држава, односно не е држава во која што имаме владеење на правото, бидејќи бевме сведоци во изминатиот период дека во Република Македонија се тргуваше и со правото и со правдината за да се реализираат определени политички цели. Исто така ги запознав соговорниците за нашите стравувања дека следните претседателски избори Зоран Заев сака да ги украде, а сите оние случувања кои што се случуваа изминатиот период укажуваат токму кон таквата тенденција на Зоран Заев и притоа побарав од моите соговорници организирање на фер и демократски претседателски избори да бидат услов да Македонија во јуни добие позитивна препорака од страна на Европската унија за отпочнување на преговори.